Да, един дел од вработените овде од фабриката, подвоената фабрика од Прилеп, па Еврокомпозит, веќе се овде, се наместија спроти владата да протестират, односно да штрајкуваат за неисплатените 18 плати заедно со придонеси. Тие веќе неколку години го имаат овој проблем. Велат дека не се проблем само платите, дека поголемиот проблем се придонесите, а платите ги земаат неколку месеци поред, онака само по некој дел, односно од нова година наваму имаат околу 20.000 денари по човек земено како месечна плата по 5.000 денари. Овде со мене е председателот на синдикатот Роберт Богдановски, кој што ќе ни каже повеќе за проблемите со кои што се соочуваат вработените во оваа фабрика. Од кога започна овој проблем на вработените? Колку број вашата фабрика? Значи, нашата фабрика има 240 вработени и нашиот проблем е повеќе од 6 години. Значи, со претходната влада и со оваа влада нас не ветува е дека ќе ни го решат нашиот проблем, а инако оваа фабрика е акционерско друштво со 100% државни акции. Причината за доаѓањето во Скопје беше последната средба со господинот Зоран Заев. Ни беше ветено дека во рокот 3 месеци ќе ни се реши нашиот проблем. А мајве како што гледате од ден денеска ништо се нема решено. Само зедовме по 7.000 денари како плата, ако ја наречиме таа дека е плата. Решени сме да останиме тука, се додека не ни се реши комплетно проблемот со нашава фабрика. Значи, повеќе од 6 години да се исплати пензијско и здравствено осигурување, повеќе од 20 плати да бидат исплатени. И да продолжи фабриката да работи со редовно земање на плата. Значи, не ја земаме ни минималната плата, како што е усвоена во Република Македонија. Имате ли некаков одговор од надлежните? Имате го ставено некое барање за да ви кажат што се случува во овие моменти? Дали ќе има некаков инвеститор, како што најавува пред неколку месеци? Штрајков го активиравме на 26-ти оваа година. Значи, од тоа шеве како трета недела, до сега никој не има контактирано, и ако ни имавме некој барајна до владата за средба, до ден денеска никој не има контактирано. Од тогаш, дали продолживте со работа во фабриката? Значи, ние сте во генерален штрајк, кажав, од 26-ти, протестиравне и штрекувавне во кругот на фабриката, никој не контактираше и затоа решивне да излеземе својо рево да го искажеме тука пред влада. Да, овде има некои 20-тина луѓе, дали ке дојдат и уште ваши колеги овде да штрекуваат? Во моментов овде ќе се монтираат и треба пристигнат уште 5-6 луѓе, значи ќе бидеме околу 30 вработени, а во текот на утрешниот ден треба да пристигне уште еден автобус околу 50 вработени. Значи, вкупно околу 80 вработени остануваме тука, се додека не ни се реши нашиот проблем. Благодарам. Како што слушнавме, овде остануваат вработените од Прилепската фабрика. Тие велат дека веќе нема да премолчат на сите лаги манипулации од раководството и од ветувањата на владата. Пред неколку месеци премиерот Заев имаше ветување, односно системско решение за оваа фабрика, за да се подобри екзистенцијата на вработените. Но тие секако ќе останат овде, се додека не добијат некаков одговор од надлежните, а велат дека и во Прилеп, поради тоа што денес премиерот Заев е таму во работна посета, ќе имаат и таму делот колегите кои што ќе побараат одговор од него и средба за да ги кажат повторно своите проблеми пред него. Един?